Благодарам, претседателе. Значи, сакам да дообјаснам некои работи, ако не бев јасен во претходната реплика. Значи, тарифирањето на услуги за транспортирање се однесува само до првата базна станица, која што практично значи на некој начин царински терминал. Оттаму па надоле, значи, со транспортирањето ќе учествува компанија која што ќе се однесува според постојните законски прописи во Република Македонија и апсолутно според тарифите кои што ги има Агенцијата за енергетика. Меѓутоа, беше спомнат примерот на Окта, значи, примерот на Окта е сосема исти со овој. Значи, до грчко-македонската граница, цената за транспорт и чинење на нафтата си ја одредува самата Окта. После поминувањето на границата, си тарифирањето, односно одредувањето на цените за транспорт, дали е тоа по нафтоводот или ДДВ-то и така натаму, самата цена на нафтените деривати, се одредува Агенцијата за регулирање. Значи, исти е случајот. Значи, потполно иста ситуацијата и затоа да не доаѓаме до заблуди. До увозната базна станица, цената за транспорт ја одредува компанијата која што ќе биде мешовит капитал. Меѓутоа, онаа компанија само од границата до базната станица, која што на некој начин царински терминал. Понатаму си важат истите, си важат законите на Република Македонија и си важат прописите кои што ќе си ги пропишува регулаторот. И тоа не мора да значи дека ќе биде новата компанија. Тоа може да биде Гама, може да бидат Македонски енергетски ресурси и така натаму. Во тој дел толку. Околу гасификацијата на Струмица, господине Орцев, да ми одговорите колку семејства има досега приклучено. И дадовте еден убав збор, виртуелна гасификација. Ако е било така, ние немаше сега да се расправаме за гасоводи, туку сите земји, сите градови со цистерни ќе си носеа гас, ќе си имаше декомпресација и потоа, нели, ќе бевме сите среќни и весели, ќе немавме потреба ни од експроприација на земјиште, ни од копање на не знам какви канали и така натаму. Значи, на таа ваша виртуелна гасификација, која што очигледно гледам дека многу љубите да ја рекламирате, сакам еден одговор. Колку семејства има досега приклучено и колку фирми имате приклучено? Само толку. Јас одговорот го знам, значи нула.